Опера е музичко сценско дело, музичка драма, содржи драмски текст, музика и игра, ликовно-сценски израз, кои се стружени во една музичка форма. Солопеачите ја збогатуваат операта со своите гласовни способности. Па така, драги гледачи, моја денешна гостинка е која живее за музиката, која чекор по чекор, качувајќи се, го достигна врвот. А слушајки го незиниот глас, уживаш во незината интерпретација. Станува збор за оперската пејачка Даница Рунчева Станојовска. Добро утро и добре дојде во Рано наутро. Добро утро, ви благодарам на поканата. Навистина ми е мило што сум повторно гостинка во вашата телевизија и за прв пат во вашата емисија. Ти благодарам и тебе. Како што и кажавме, секогаш велиме дека постоел некој идол, за да почнеш да навлегуваш во музичките води. Зошто ти го одбра патот на музиката? Па вака, уште како мала имав желба за оперска музика и за самата таа уметност од првиот момент кога го слушнав тоа. Почнав да пеам и сватив дека мојот глас всушност не е за забавна музика, не е за народна музика, туку е за некој друг вид на музика. Се барав себе си, лутав, пробував да пеам и забавно и народно и си го најдов својот пат во операта, па така решив да се запишам средно соло пеење. Не знаев каде се студира опера, така се распрашував подолго време и сватив дека во Штип всушност имаме смер соло пеење и така се запишав во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов. Потоа мојот пат го продолжив на Музичката академија во Штип. Во Штип. Ти дипломираше, како што ја споменавме, музичко образование при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Насока соло пеач секако. Зошто ја одбра таа насока и како ги помина таму факултетските денови? Па, како што ви кажав, јас бев решена уште од многу мала дека ќе го учам тоа и така по завршувањето на средното образование веднаш се одлучив дека ќе се запишам на факултет на соло пеење, само прашање беше каде. Сега бидејќи во нашиот град се отвори факултет и посебно музичка академија, останав тука и решив тука да учам. Секако факултетските денови, како и секој млад човек, ги поминав супер, со дружба, со нови познанства, секако со други солопеачи, со други гласови, со многу професори. Размена на искуства. Размена на искуства, да, секако. Така. Операта содржи драмски текст, ликовно-сценски израз. Како сето тоа го вклопуваш? Тоа на почетокот ми беше многу тешко. Не можев се да вклопам, затоа што операта бара посебна техника на пеење, техника која се изучува најмалку 10 години, а може и многу повеќе. Потоа се учи актерска игра, учиме исто како и актерите. Така. И тоа го вклопуваме се заедно на сцена и секако треба многу размислување додека настапуваш и за сценскиот настап и за пеењето и за целата техника. Така, да се надоврзам. Оперските песни, како што и кажавме, бараат премногу труд, но и работа. Колку време ти одзема сето тоа? Па тоа е секојдневно, значи мораш секој ден да вежбаш, да работиш. Всушност ние сме како спортистите, многу пати сум го кажала тоа, дека ако немаш тренинг, губиш кондиција. Исто и со гласот. Мора секојдневно да го вежбаш напорно, за да накара и има резултат. За да успееш. Да. Дали освен пењето, Даница, знаеш да свириш на некој инструмент? Дали имаш желба? Да, свирам клавир, не нешто специјално. Така. Меѓутоа, знам колку за моја душа. А запознаваш, вметнуваш нови искуства. Ја осознаваш секако и операта. Знаеш за што станува збор секако во ариите. Што научи за музиката досега? За музиката може да се учи цел живот. Ние знаеме нешто, но музиката е наука која се учи низ текот на целиот живот. Достига сум научила дека музиката е нешто посебно. Музиката е тоа што не исполнува душата. Само тие емоции што ги чувствуваш, можеш да ги искажеш преку музиката. Така. Проекти, настани. Кој е првиот настап каде си започнала да настапуваш? Па првите настапи ми беа некаде во средно. Тоа беа јавни часови и концерти организирани преку музичкото училиште, на разни манифестации, на Штипско културно лето, на различни проекти што ги организирало самото училиште.
а потоа секако и на факултет и до многу поголеми сцени. Така. Пред 3 години настапуваше на оперско-театарскиот перформанс во рамките на Штипско културно лето 2013 година. Односно представата се нарекуваше Метаморфози. Ти тогаш изведуваше аријата Сенто нел Куаре. Го гледав тој настап и навистина е прекрасен. Ајде да објаснеме на гледачите зашто точно се работи. Тоа беше театарски перформанс, организиран од страна на професорот Милорад Ангеловски. Тој правеше режијата и всушност тоа беше сплет на актерска игра и на пеење. Така. Пеевме ние арии што се од познати композитори и секако вметнати во самата негова режија. Јас го играв ликот на Нинета, а бевме 4 актери и пеачи на сцената. Тоа беше едно многу големо искуство, затоа што најприближно до опера, затоа што самата опера е нели сценско музичко дело. Така. Овде ги набројувам и твоите настапи да се надобрзаме. Овде е романсијадата која што се одржа во Софија и Москва, а потоа млади оперски надежи. Малку поточно да ја објаснеме на гледачите и твоето искуство како помина таму. Балканска романсијада е еден прекрасен настан и многу голем настан, што во Русија го следат со многу големо внимание и сега тие сакат да дојдат на Балканот и да ги слушнат и македонските и бугарските, српските млади луѓе како пеат романс. Тоа романс е еден посебен вид на музика што се негува само во Русија и требаше да се пее на руски јазик нивни романси. Ние се пријавивме, не одбраа, што бевме од Штип. Отидовме во Софија, тоа беше едно прекрасно искуство, можам да кажам незаборавно и незаменливо, затоа што тај жар што го има романсата го нема ни еден вид музика. Само преку руската романса има толку емоција, толку латентност во мелодијата, тоа е нешто што не се опишува и самата организација беше прекрасна, можам да кажам на едно многу високо ниво. Така, дали имаше трема? Па, секако дека имав трема, но се совлада некако со самото излегување на сцена, веќе се губи. Забораваш веќе. Да. Секако овде се редат и твоите самостални концерти. Па и твојот концерт што се одржа овој месец на 5 декември, односно твојот дипломски концерт. Секако, овде се и емоциите, возбудата, како помина? Па, овој концерт беше една круна на моето образование до сега. На крајот секако мораше да се организира некој настап, некој го прават од затворен карактер, некој сака да дипломира настап, јас не сакав. Сакав да имам публика и сакав да тоа што го чувствувам и тоа што сум го работела да го видат луѓето. Не да остане само како сум завршила образование и толку. Затоа што јас обожавам да концертирам и планирам и понатаму да правам концерти. Така. Случка при настап, која паметиш? Случка при настап се случуваат многу случки. Понекогаш не дозволуваме луѓето да го видат тоа, но ние си знаеме. Како е? Еве, например, на театарскиот перформанс имаше скали каде што требаше да се качуваме, се откачија скалите и почнаа да одат на назад. Така. Па мораше сами да си ја смениме режијата и да останеме на сцена, а не на скалите, затоа што скалите се отидоа позади сцена, беа откочени. Исто така се случувало да заборавиш текст, пошто пееме на италијански, па си почнуваш да измислуваш нов текст, си ставаш нешто што воопшто не постои во јазикот. Така. Или забораваш текст, па си пееш само со А. Но тоа е се во живо, тоа е момент и може да се случи се. И дел од музиката. И дел од музиката, да. Моја омилена арија е од Андреја Почели кон те партиро. Твоја омилена? Јас имам многу омилени арии. Ја веќе кажам дека една од поомилените арии ми е Кралица на ноќта, бидејќи тоа е предизвик на секој сопран. Се надевам дека еден ден ќе можам да ја изведам. Исто така имам многу омилени арии од повеќе опери од Травијата, Риголето, Така. Волшебната флейта. Сепак секоја арија носи своја емоција. Да, секако. Секоја арија си има своја содржина и си носи своја емоција и самото либрето што го пишувал авторот е една цела приказна. Така. Да. Што треба да поседува еден оперски пеач? Јас мислам дека пред се треба да поседува глас.
голем глас кој ќе може да издржи да пее на големи сцени со голем оркестар, затоа што, како што знаеме, оперските пејачи не пеат на микрофон, туку целата таа сала што ја покрива, например, еден фестивал, ти треба да покриеш цел оркестар и цела сала без микрофон. Така. Тоа е навистина тешко и треба да имаш огромен глас за да го постигнеш тоа. Така. Друго, вокална техника пред се. Едно 10 години убаво учење на вокална техника, излегување на сцена. Без вокална техника не можеш да наполниш мала просторија, камоли, например, некој оперски театар. Така. И да покриеш цел оркестар. Сепак овде и желбата за музиката. Да. Твојот сон е веќе реалност и полека се исполнува. Дали понекогаш се запрашуваш што би сакала понатаму? Па јас знам многу одамна што сакам понатаму. Не би рекла дека мојот сон е остварен, затоа што јас еднаш дипломирав, но сега имам поголеми планови. Сакам да зачекорам на поголеми сцени. Сакам да земам улога во опера. Така. Да остварам некоја улога, затоа што досега сум пеела со оркестар, сум го постигнала нивото да видам до каде сум, дека можам да пеам на голема сцена, дека можам да покријам оркестар. Тоа беше настапот на Коста Трпков. Тоа е фестивал на млади оперски надежи, каде им се дава прилика да настапат со оркестрот на Македонската опера и балет и да изведат одредена арија. Секако претходно се поминува аудиции, се поминуваат, мислам, повеќе аудиции се поминуваат и подолг пат. Повеќе луѓе треба да те слушнат за да одлучат да настапиш на таа сцена. Јас ја имав таа привилегија да застанам на сцената во позадина со оркестарот на Македонската опера и балет. Одлично. Што е следно? Дали имаш некоја? Па следно сакам да направам неколку концерти, сакам да биде нешто интересно. Сакам да биде нешто што досега не е видено, особено во Македонија. Па се надевам дека моите планови ќе се реализираат и дека наскоро ќе можам да ги одржам тие планови што сум си ги замислила. Така. Дали Даница покрај сите обврски има слободно време? Секако кој секој млад човек. А што најмногу ти исполнува тебе во музиката? Како што рековме дека секоја арија носи своја емоција. Најмногу ме исполнува кога некоја арија ќе ја отпеам на настап, токму така како што сум ја вежбала и како што сум сакала да зазвучи. Тоа најмногу ме исполнува, можам да кажам. Така. Совет до тие што сакаат да тргнат по твојот пат? Па еве сега овие денови гледам дека многу реални шоуа има, еве и македонски, кога ќе слушам некој дека студира соло пеење и се пријавува со некоја народна музика или забавна, можам да кажам дека едно со друго не оди. Дефинитивно. Така. Ако се одлучиш да бидеш оперски пеач, треба да го одиш само тој пат. Затоа што едно со друго е многу тешко и тоа се толку различни стилови. Тоа е толку различна техника што не можеш да ги правиш двете работи, затоа што самиот глас, кога ќе почнеш да учиш соло пеење, си добива своја техника. Станува голем глас. Твојот глас повеќе микрофонот не го прифаќа како глас, например. Јас ги подружувам тие што пеат забавно, ама што се одлучиле за тој стил да го пеат без да учат соло пеење, затоа што ти можеш да учиш да пееш што сакаш без да учиш соло пеење. Со самиот талент, а не можеш со самиот талент да пееш оперска музика. Така, Даница, јас пред се ти благодарам за одвоеното време и те посакувам пред се здравје и многу прекрасни мигови кои ќе ти донесат многу успех и среќа. Се познаваме и приватно и морам да ти кажам дека се гордеам со тебе и еве шанса ти посакувам и надвор во Македонија, бидејќи твојот глас на вистина треба да се слушне. Ви благодарам многу на поканата и ми беше многу мило што бев гостинка во твојата емисија. Во секое време, па се гледам и во некоја наредна прилика. Се надевам. Драги гледачи, се надевам дека уживавте во овој прекрасен разговор и дека веќе Даница ве освои. Се враќаме ние во студио, но пред се ќе слушнаме една музичка номера. Затоа уживајте. Thank you.
Боже.